Добър ден. Почитувани, денес на ова пресконференција би сакал пред медиумите и граѓаните на Охрид да изнесам ставови за проблематиката која е исклучително важна за Охрид како туристички центар и за која политика застанува целата советничка листа на ВМРО-ДПМН и коалицијата како кандидати за овие избори. Прво да се представам, јас сум Климе Шешовски, успешен стопанственик, основач и управител на фирмата Шешов инженеринг со 15 работени, кој успешно работи и оставува од 2001 година. Од неја досега биле вработени уште околу 30 работници, кои денес успешно работат и самостојно заработуваат. И токму заради таа успешност, решен сум целиот свој капацитет и кредибилитет да го ставам во функција на Охрид и како кандидат од советничката листа на ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра иднина да придонесам за нужниот напредок на Охрид. Во град како што е Охрид, еден од главните носечки столбови на економскиот развој, во идниот период ќе биде подобрување и развој на неговата енергетска состојба. Во таа насока предвидуваме низа мерки за постигнување на процесот за подобрување на енергетската ефикасност во градишништото, пример преку намалување на комуналните давачки, соодветно за секоја имплементирана енергетски ефикасна мерка, тоест соодветно субвенционирање. Со тоа ќе подобриме и прошириме програмата за енергетска ефикасност на општина Охрид, која е во моментот претесна. Тој ќе го направиме и со цел за подобра припрема на објектите за нови енергетски пасоши кои ќе мора да ги има секој објект и кои ќе влијаат на цената на градбите токму како што предвидуваат европските директиви. Во тој стратешки пристап ќе се движиме кон искористување на главниот адут, потенцијал кој го има Охрид, а тоа се обновливите извори на енергија со акцент на туристичките капацитети, тоест на нивно енергетско подобрување, односно независност, а со тоа и подобра конкурентност на туристичката понуда. Искористувањето на благолетот, сончевата енергија, ќе проложи и со иницијатива за помасовна изградба на сончеви системи за санитарна топла вода, сончеви централи за добивање на електрична енергија, чии што финансиски бенефит отвара можности за нови инвестиции. Сите овие мерки, покрај економските придобивки, има многу голем еколошки придонес кон почист и незагаден Охрид, што е придонес плюс кон нашата генерална заложба за туристички развој на Охрид. Почитувани, Охрид наназад беше без концепт во сферата на нови технологии и зелена економија. Се раководеше од моментални желби, без стратегија за напредок и развој. Бизнес сферата оставена далек од случувањата на општината. Моје мислење е дека токму бизнес сферата со развој на нови технологии мора да биде креатор на економските случувања во Охрид и двигател на тој економски напредок. Моите заложби ќе одат во правец на развој на малите предпријатија, кои мора да бидат дел од развојот на Охрид и помагател на основната економска гранка туризмот. Како кандидат за советник, сакам да упатам апел до собствениците и вработените на малите и средни предпријатија во Охрид да ја поддржат советничката листа на ВМРО-ДПМН и коалицијата, да ја игнорираат непринципијалноста и неконкурентноста создавана од досегашната локална самоуправа, да ја игнорираат практиката на креирање долгови или наплатени поверувања и да се вклучат во новите текови и новите принципи и креации за напредок на Охрид, предводени од новата локална самоуправа, од мнозинството на ВМРО-ДПМН и новиот началник доктор Никола Вркачевски. Благодарам.